300 тони од фалените беровски компири чекаат купувачи во Владимирово. Во просек секој производител бара начин како да продаде помеѓу 20 и 30 тони производство. Па да, проблем има голем. Откуп нема. Компири има многу. Не знаеме што да правиме. Па сега имаме некаде околу 25 тони сигурно за продавање. Така. Големи трошкови, ѓубрива, препарати, нафти скапи, а откуп нема. Тоа е. Алармот кај производителите е на силно црвено зашто времето на компирот му истекува. Ако не се откупи во наредните неколку денови, целото производство ќе заврши на отпад. Сила мака тоа месец издржи, ама понатаму не верувам. Ќе омекне, ќе просвори и ќе се не бива. И не знам што ќе се прави. Нема збора што да се направи со него. Не мога да посадам друг, најтрагично што не мога да посадам друг компир. Ваква катастрофална година земјоделците не паметат одамна, а проблемот според нив е во увезениот компир. Имам информација тука од земјоделието што е Скопје, мисла, има страница за земјоделие. Така? На 17 12, мисла, тие датата, била и 19-та, има 600 тона компир увезено од Србија државата. Иако и она малку што се продаде, откупувачите го зедоа за џабе по 10 до 12 денари за килограм, земјоделците сега се доведени во ситуација да не прашуваат за цена. Е, па да се најде да ни се откупи производството, друго не бараме ништо. Значи, цената не е многу битна. Значи да се откупи, да не остане само. Ние не гледаме, веќе само гледаме да го продадеме компирот, да не остане. Состојбата е иста секаде онаму каде што се произведува компир. Во отсуство на организиран откуп, некои се обидуваат огромните количини на компир да ги продадат кило по кило. Има поголема количина увезено и не може ланската цена никаде да достигнеме. Лани беше во овај период 40 денари, 45. Сега го даваме 20, 25. Со голема мака го произведуваме, тешко е, ама ако не го донесеме по пазарите, онака на големо, па треба да го даваме 10 динари. А само земјоделие работиме и тоа е. Инаку, минатата година во источниот регион беа произведени 24.000 тони компир, што е намалување од дури 7.000 тони во однос на претходната година. Доколку проблемот со откупот не се реши, прашање е колку компир ќе се произведе оваа година.